Високи цени, празни торби, револтирани граѓани. Ваква е сликата во Штип. И покрај најавената мерка за намалувањето на цените на производите од новогодишната кошничка. Сепак граѓаните на терен ваквата ситуација ја нарекуваат лука и вода. Вела дека цените се исти, а нивниот джеп и понатаму празен. Па децидни се дека е тешка ваквата ситуација. Какво намалување кога они испокачија секој ден претходната недела. Качување сега ќе намалува. Шо ќе намалува? 5 денара? Ке значи нешто, па баш многу ке значи за вакви и шо немат, и шо не работат, и шо од никаде не зимат ништо, ептен ке значи. А значи за тие шо зимат по 1000 и по 2000 евра плата. Скапо премногу, а камо ли сметки да плаќаш? Нема кафето исто, 120 динара. Па како не су револтирано? Ништо, лук и вода. Не, какво стување. Намалени ли се цени? Што се намалени, тоа е минимум, тоа е динар, 2, 3. Не, негде основните производи уопште не се. Пример, зејтин, шекер, уопште не се поевтините. Очекувате ли да паднат? Не. И тоа пензионерите требаше за нова година да ги почасат по 1000, по 2000 динара да се видат. Лук и вода. Тоа е, се. Они зборат на телевизија дека се намалуваат цените, ама цените не се намалени. Кило зејтин 92 динара. 2 динара намалуваат. Тоа 2 динара шо е, не е ништо. Значи од секој производ најмалку треба да намалат по 15-20 динара за да луѓето учествуваат дека стварно има нешто намалено. Не, беме, нема. Нема. Во морето капка. Пензиите и качија малку, тие пари ги земеа сега со цените. Имаше и такви кои што велат дека осетиле промена во однос цените во маркетите, па истакна дека ваквиот потек е многу добар. Па има 10%, 12% нека и така. Што не ниво. Денари колку би? Не со пазар е многу, меѓутоа има тоа што видови има. Па има 10, 15 денари, 20, зависи. Важно добро, има разлика и одлично е. Од страна на државниот пазарен инспекторат и понатаму апелираат на голема внимателност до трговците, како и до купувачите доколку забележат неправилности во однос мерката да пријават на телефонскиот број 191 или на нивната веб страна. Се надевам дека во наредниот период бројот на производи на листата ќе се зголемува и сите заеднички ќе излеземе во пресрет на граѓаните за време на новогодишните празници и ќе бидеме сите заедно општествено одговорни кон граѓаните. Апелирам до компаниите доследно да ја почитуваат акцијата, која што самите оние ја креира, самите оние ги понудија цените и одредените производи. А доколку граѓаните имаат забелешки, истите да ги пријават до Државен пазарен инспекторијат на бесплатниот телефонски број 191 или на веб страната на Државен пазарен инспекторијат. Инаку мерката ќе трае заклучно до 15 јануари, а во последната изјава за новогодишната кошничка на премиерот Мицковски беше истакнато дека бројката на производи во истата е зголемена за 200 и тоа наместо 600 бројката достигна до нешто повеќе од 800 производи со намалена цена.